Во рамки на Неделата на солидарност, која што Црвен крст традиционално секоја година во месец април ја организира, но и сега се погоди пред велигденските и рамазанските празници, значи Велигден и Бајрам, Црвен крст со помош на донатори од Охрид, хумани луѓе со висока општествена свест и одговорност, ќе подели преку 180 хуманитарни пакети со прехрамбени производи и средства за хигиена на исто толку семејства од Охрид и регионот. Оваа акција некако стана традиционално, заедно со партнерите, тоа се Охридски бисер, брендот Охридски бисер, фамилија Филеви и Михајло Филев како нивни претставник и Лајонс клубот Десарети. Овие пакети во деновиве пред Велигден, но и после Велигден, пред Бајрам, ќе бидат доделени на нашите сограѓани. Благодарност изразувам до сите оние кои што се вклучија во Неделата на солидарност, каде што на пунктови во повеќе маркети имавме собирни пунктови, собирни пакети, каде што секој можеше, кој што пазари во тој маркет, да донира за социјално загрозените семејства. Значи, благодарам на оние кои што беа хумани, но благодарност и до овие фирми и институции кои што ги спомнав претходно. Апелирам до сите оние кои што можат во текот на целата година да се вклучуваат во активностите на Црвениот крст, како со донација, но и со најразлична помош, едукативна, совет, било што што може да помогне во оваа кризна состојба, и здравствена, но и сега и економска криза. Во духот на верските, етичките и моралните вредности, секогаш брендот Охридски бисер Филеви ја има општествената одговорност да помага во рамките на своите можности и способности, така да и оваа година, поради тоа што пандемијата секако завзема повторно замав и не остава на рад ни на здравствено поле, ни на економско поле, имаме многу луѓе кои му сме најпотребни во моментов да му помогнеме и затоа одлучивме заедно со Црвениот крст и со Лајонс клубот Десарети да овозможиме 190 хуманитарно прехрамбени пакети кои ги содржат сите санитарни и превентивни артикли кои се потребни за едно четиричлено семејство да опстане во овој мал, мислам, кризен момент кој се надевам ќе помине и ќе биде добро на сите. Ако сите, поттикнувам, да дадеме помалце, ќе постигнеме многу за општеството и ќе помогнеме на ранливите категории со гаранција. Како и во минатото, Лајонс клубот Десарети и оваа година учествува во сите хуманитарните акции во кои што сме можност да учествуваме, бидејќи како што сите добро знаеме, оваа година имавме голема криза со борбата со пандемијата и таа борба не ослаби во секој поглед, и економски, и здравствен, и секаков, така што, на жалост, оваа година акциите беа сведени на минимум, не на минимум, но во многу помал број. Но сепак во рамките на нашите можности успеавме да оствариме неколку акции. Првата акција ни беше како клуб со донација на четири вентили за општата болница Охрид, кога беа најнеопходни. Потоа имавме уште една акција пред новогодишните празници во соработка со сите Лајонс клубови. Исто се донираа пакети со прехрамбени и продукти на социјално загрозени семејства. И трета акција е која што е, можам да кажам така, во рамките на можностите поголема, е оваа акција која што ја прифативме, бидејќи учествуваме ние секоја година во акцијата Денот на гладта. Оваа година не бевме во можност и затоа одлучивме да учествуваме во оваа акција со дополнителен број на пакети колку што се потребни за социјално ранливите категории. Така. Мотивот се знае кој е, хуманоста пред се, да бидеме сите хумани, да веруваме во Бога. Поводот е велигденските празници, исто така и рамазанските празници, значи да помогнеме на сите и да останеме на нашата мисија, мисија на лајонизмот, секогаш онаму каде што е најпотребно да се помогне, да се донира, да се овозможи барем некој минимална, да се овозможи барем некоја минимална помош и за тие луѓе кои што не можат да ја имаат.